Кога промовираме општество еднакво за сите, промовираме и принцип дека правната држава важи подеднакво за сите и дека за владеење на правото мораме да изградиме независни, транспарентни, ефикасни и одговорни институции за спречување и борба против корупцијата и конфликтот на интереси на сите нивоа. Како резултат на препораките на меѓународните форуми и експерти за спречување и борба против корупцијата, Република Северна Македонија изготви и во сила е закон кој ќе ги обединува најдобрите европски искуства и практики. Според новите законски прописи, на најтранспарентен начин е избрана нова Државна комисија за спречување на корупцијата и конфликтот на интереси. Сега сите ги очекуваме резултатите од овие законски и институционални реформи. Никој, кој и да е, не смее да биде привилегиран и никој не смее да биде изземен од одговорност. Институциите се тука да истражуваат, да прашуваат, да расчистуваат, а ние како граѓани и носители на јавни функции сме должни да одговараме. Ако сме чесни и одговорни, сѐ ќе биде во ред.